Четири маскирани и вооружени лица среде бел ден упаднале во експозитура на НЛБ банка во Скопски Чаир и извршиле грабеж. Го нападнале и претепале 26-годишниот обезбедувач и под закани ги одзеле парите од банката. По грабежот, испукале еден куршум во воздух и се качиле во бел Голф. Голфот е најден изгорен на локација помеѓу Бутел и Шуто Оризари, што ќе го оневозможи вадењето отпечатоци од сторителите. Сѐ уште не се соопштува колку пари се украдени. Не можам ништо да ви кажам. Вооружен грабеж, ќе даде полицијата извештај. Открито ли колку пари се украдени? Не можеме сега да кажеме, сега за сега ништо. Добри се, тоа е најбитно, дека нема жртви, има малце повредени, али ќе биде сѐ океј. Раководството на терен не соопшти никакви информации, но писмено се огласи менаџментот на банката. Од НЛБ тврдат дека парите на клиентите се сигурни, бидејќи банката има осигурување на целиот имот. Во овој момент банката соработува со надлежните органи за најбрзо и ефикасно решавање на случајот. Средствата на нашите клиенти се сигурни, бидејќи банката има осигурување на целиот свој имот и средства. Паралелно работиме со истражните органи на утврдување на висината од направената штета, за што ќе ја известиме јавноста дополнително. НЛБ е често мета на кратци, а јавноста се сеќава и на најголемиот грабеж досега, кога во април 2017 беа украдени околу 3 милиони евра од банката. Вкупно 20 години затвор добија ограбувачите, но на судењата не кажаа каде ги сокриле парите.